Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски денес изврши увид во изградбата на водоснабдителниот систем за населбите Блок 77 и Каваклија во Штип. Жителите на Блок 77 и Каваклија конечно добиваат квалитетна вода за пиење. Особено ми е драго што проектот кој го работиме преку Министерството за транспорт и врски е во завршна фаза и се изгради во најбрз можен рок. Со ова го подигнуваме квалитетот на живот на населението во овој дел од градот и уверувам дека ќе продолжиме со поддршката на општините преку разни програми од Министерството и централната власт со цел да обезбедиме подобри услови за живеење онаму каде што има потреба. Изјави министерот Бочварски. Инвестицијата за овој проект е обезбедена од Министерството за транспорт и врски и е во висина од 8,7 милиони денари. Предвидена е изградба на водоводна мрежа во должина од 2,7 километри и резервоар, пошто во првата фаза вода за пиење ќе добијат околу 200, а по изградбата на резервоарот уште нови 200 семејства.